Метео, Метео, Велес, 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 Велес. Метео Велес, 14 март 2020 година, нешто по 14 часот, значи во овие моменти ја монтираме оваа видео метео прогноза. Во изминативе метео прогнози кажавме дека од сабота попладневните, вечерните часови преку денот недела и нешто понеделник предпладне ќе има локални врнежи од дожд и снег. На оваа видео анимација може да видиме, значи сината боја се врнежите од дожд, а додека снег ќе има на повисоките места над 1200 метри и над планините. Можно е слаби локални врнежи да има и над 800 метра, микс дожд снег, можно е и над 600 метра надморска височина. Значи, претежно снег се очекува на повисоките и високите места. Дожд само на ниските места. Од оваа видео анимација може да видиме каде ќе има врнежи од дожд. Зелената боја, значи, ќе има поизразени локални врнежи од дожд, некаде ќе има наврнато и над 25-30 литри на метар квадратен, сината боја послаби локални врнежи од дожд. Значи, од овие видео две анимации може да видиме дека ќе има локални врнежи од дожд на повеќе места во државава, снег, реков, само над 1200 метри и над планините, и нешто микс дожд снег можно е и над 600, 700, 800 метри. Значи, дожд само на ниските места. Ќе дува умерен, наместо и засилен ветер. Понекаде ветерот на моменти ќе има и доста силен интензитет, претежно од северен правец. Температурите во недела ќе опаднат за десетина степени и максималните ќе достигнат некаде до 10, 11 степени. Значи, такво ќе биде времето во текот на сабота ноќта кон недела, преку денот недела, исто така и нешто понеделник, до кај препладневните часови. Еве гледаме дека, значи, во недела има доста постудено време, до кај 11 степени, потоа во текот на следната недела пораснат температурите до 20-тиот степен. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.